Како што ви споменав на самата најава, денес зборуваме за танцувата уметност, а во продолжение за современата балетска сцена со мојот специјален гостин, на мој огромно задоволство во студиото ни е гостин Игор Киров, наш познат уметник, танчар, кореограф кој го има пропатува на светот со своите балетски дел. Добар ти ден. Добар ден, добар ден, најдов Маријана. Како си ни Игор? Денес се недела, обично што правиш ти во недела? Дали имаш еден ден одмор со оглед на тоа што постојано си зафатен со она што го работиш, со твоите ангажмани поврзани со танцот, се разбира? Па, да, се трудам колку што можам, колку што ми дозволува времето, нормално да и недела е ден кој што е нели слободен. Доколку времето не ми дозволува и недела е работен ден. Така, ние најавивме Саша Евтимова, на Саша Евтимова до правдани причини не можеше денес да гостува, па ќе поканиме во некоја следна прилика. Да. Добро, имаме повеќе време за разговор, а имаш што да се каже во секој случај. Така, долго време живееш надвор од нашите граници, редиш успеци, моментално се занимаваш со кореографија, па кажи ми што беше она кое што беше пресудно кај тебе, кое што на некој начин те оттргна од танцувањето и те насочи повеќе кон кореографијата? Па вака, мислам, знаев што сам е стар дека нали, играњето и играњето тоа ми исполнува, затоа дадав се за овој изминати 19 години, но со текна времето како играв се повеќе и повеќе, толку повеќе знаев дека сакам да правам и кореографии. Моите визии не беа базирани само на тој на тоа што други ми каже, него секогаш давав мои идеи, мој импакт на сето тоа што се дешаваше. Така да со текне времето, правиќи хореографија, се повеќе и повеќе ми исполнуваше, а од друга страна, само да наведам дека, пример, 19 сезони позади, во секоја балетска трупа сум имал по 4 до 5 премиери, по 15 до 20 представи, е па сега видите колку представи ми одиграено од 96-та па навака. Така да, тоа е една ствар, другата ствар, како што реков, значи стварно, толку многу ми исполнува хореографијата да едноставно немам потреба повеќе да се појавам на сцена. Не да сум стар, него едноставно толку навлего во тој филм да сакам се повеќе и повеќе да се надградам, затоа што кариерата заврши како танчер, тоа е, си има своји лимитации, но кариерата како кореографија може да трае и до многу подолго. Затоа е тоа го право. Предизвикот е во кореографијата, дефинитивно. Да, дефинитивно, затоа што кога ќе видам како други луѓе го створува тоа што јас го имам замислено, е тоа е тоа правото што, значи, особено кога ќе влезеш во компанија, кога ќе имаш тај клик измеѓу тебе и играчите, кога сите идеи ќе се вхопат во едни, кога ќе, знаеш, кога ќе гледаш и викаш "That's the way." Е, така. Так. Се чувствуваш онака посебно и секако среќен за тоа, да. Што ете си го пренесол, си го пренесол знаењето од мојот визи на други луѓе, да. Така. Еве после подолг период реши да повторно се вратиш на македонската сцена со еден проект 14 часа, па еве за оние кои што не успеале да ја видат балетската представа, ете накој се да им објасниме зашто точно се работи во оваа балетска представа, зашто треба да ја погледнат. Овака, 14 часа јас би рекол еден македонски продукт. Македонски продукт затоа што од кореографија до режија, до костими, до правенците на македонската управа, значи сите заедно смогнавме сили да направиме нешто со кое што ќе бидеме горди, една нова современа модерна балетска представа која што донесе едно ново освежување на македонската балетска сцена за да луѓето едноставно видат тоа што јас го работам на запад, се пренеси и кај нас. Сторијата е едноставна, значи станува ги разработува машко-женските односи и самата музика се вклопува заедно со костимите, го прават тоа и тај мерч измеѓу спој помеѓу сето тоа што јас го замисли, заедно со Напиша Повласка како режисер, Ношпа како костимограф и Джаковски нели како музика, заедно со Александра Мелко и Василиј Часвири во главните улоги и се разбира првенците и солистите на македонската опера и балет. Така. Делото 14 часа пропатува низ многу европски метрополи, ето после Виена и Рим се случи гостувањето во Париз. Па кажи ми, каде имавте најдобра реакција од публиката? Каде беше најдобро прифатена оваа балетска представа? Да бидем искрени, во сите три метрополи беше фантастично прифатена представата, значи за наше големо задоволство. Публиката едноставно, значи зборуваме за метрополи кои што знаат што значи зборот модерен танц и современ танц, значи не зборуваме за некои си помали градови, значи и Рим и Виена и Париз, значи каде што е развиена се тоа. Луѓето беа, публиката значи на сите три сцени ја пречека со standing ovation, со прекрасни критики, со воодушевување, затоа што како што реков, музиката се го прави само тоа по своја затоа што богатата
ризница на музика од на Кирил Джековски, си го прави своето за да може тоа сето да се склопи. А се разбере дека со тек на времето како играчите влегуваа во самата представа, си го направи своето за да ја донесе таа енергија, тие емоции, сето тоа да функционира како што треба. Така, значи ми спомена пред да го започнеме разговорот дека во план се уште три градови, така? Па да, здравје, 2016 се планира доколку биде се окей, Берлин, Амстердам и Лондон. Но исто така, освен светските метрополи, да не забораваме дека и има градови во Македонија кои што треба да се видат. Така да, така, сега пред недела дена беше гостувањето во Велес и се надевам дека од септември ќе бидат и како што ти, Струмица, Битола, во Охрид веќе бевме минатата година Охридско лето, така да исто да луѓето во провинцијата видат едно наше национално дело. Така, ете ќе имате можност гледачите, оние љубители на танцот, ете да видат за што точно станува збор во балетската представа 14 часа, да уживаат во еден ваков балетски перформанс. Освен 14 часа, Игор, автор си на многу други кореографски дела, значи преку 20, ми се чини. Си гостувал со нив низ многу земји, каде еве си најшол на најдобар прием, во која земја најдобро си се чувствувал? Вака, мислам дека во секоја нова продукција, со секоја нова представа, луѓето го прифаќаат тоа што го правам. Особено за мене, јас бил истекнал во Шпанија, во Лас Палмас, каде што направив кореографија на Чалгет Саунд Систем, значи македонска пак музика внатре. Како ја прифатија? Значи, они беа воодушевени, значи, затоа што таа музика за нив представува нешто, вау, ексайтинг. Значи, после премиерата имавме тоа разговор со публиката и публиката не прашуваха за кореографија, него зборува као музиката, кај може да ја купи музиката. Така да, тоа беше едно интересно затоа што, оке, кореографија си е таа, или луѓето беа задоволни, јас беа задоволен, но музиката, сето тоа се го прави, да, например, во Шпанија, луѓето, значи, имаа колку 15-20 представи спродадени. Тоа е тоа. Да, тоа е тоа. Супер. Еве, мислам ги спомена сите останати земји. Секаде си имал добар прием, одлично си поминал. Имало ли некоја лошо искуство? Не, да бидам искрен. Нешто да не тргнало по план? Не. Затоа што секогаш се со секоја нова продукција, јас, значи мора да имаш добро припрема. Чим знаеш што сакаш, чим знаеш каде идеш, во кој правец, кога тимот на луѓето кој ќе работиш, од костимографија до сценографија, до асистенти се заедно со тебе и го работиме тоа, ја работиме една представа, значи не би требало никогаш некаде да something to go wrong. Колку време се подготвува една представа? Па зависи од времетрењето на представата. Еве 14 часа, колку време ја подготвувавте? 5-6 недели, обично доколку ги имаш... Интензивно вежбање по 12 часа во сала? Не, 12 часа не, нема шанса никој да издржи. Каше издржувач од 12 часа? Па добро, сега види. Значи, нормално работно време почнува од 10, завршува во 6. Така да, значи со саат време и со пауза измеѓу. Така да не можам, некој јас не можам, мислам, окей, јас работам секој, значи на представа не се само тие 6 сати во сала. Него е менталното исто, значи ти кој ќе влезеш во сала треба да бидеш спремен што сакаш. Морам да те прашам, ова си имал можност да работиш и во многу земје, имаш стекнато големо искуство на меѓународните простори, ако може да направим една паралела. Каде сме ние во споредба со останатите балетски современи сцени? Овака, мислам, ние сме си во Македонија. Знаеме дека сме во Македонија. Македонија сме си. Овака, имаме могучности, имаме простор, имаме... квалитет, значи се трудиме колку што можеме, значи јас од моја страна секој друг кој што ќе влезе во македонското опера и балет или во независната танцова сцена како што е академијата или во другите фестивали, мислам постојат ствари, се работи, но се уште ни треба малку повеќе време за да ние на некој начин се искачиме до тоа ниво, некој начин на кој ќе функционираат едни балетски трупи или што е во Германија или Фландија, успоредба како што ние функционираме. Значи, ние работиме на години, там работат на сезони. Па, добро. Ама, на добар пат сме. Да, во секој случај, значеве, 14 сати сега доаѓа нова премиера, за наредна година здрави се плинат уште некои други ствари, така да, знаеш, со тек на време, како се развиваме како држава, така се развива тоа што е... Така, јас мислам дека е така, добро. Ова е еден добар показател за оние сите млади деца кои што сакаат да се занимаваат со овој вид на професија. Кажи ми, каде е најпрофитабилно, каде може најдобро да се заработи од оваа уметност? Зависи. Вака, Германија е голем маркет, затоа што е голема земја. Франција е голем маркет исто. А во споредба, мислам, земјите каде што развиеме. Значи, не можете да заработиш многу во источноевропските земји, него едноставно во земји каде што тоа веќе функционира со години.
Германија не ја минуваш? Не, мене ми е супер таму, фамилијарен живот, супер си живеам, се патувам, базата ми е таму, сите други ствари се околу мене. Одлично, бидејќи треба да го привршуваме разговорот, кратко е времето, има многу разговор за што да се зборува. Ќе те прашам кои се твоите идни планови кои што чекаат да се реализираат. Ми спомена нешто, ама ќе то оставам ти да кажеш. Значи, после моите враќање во Германија почнувам нов дует за Експо во Италија, во Милано. И здравје, на 15 јуни стартувам со новата представа, со истиот тим на Джајковски, Ношпел и јас во ХНК во Сплит, значи за отварање на Сплитско лето. Премиерата ни е закажена за 7 август, потоа ја носиме целата представа на Сплитско лето, па ја таму се враќам во Германија, во Минхен, таму патувам за Токио. И здравје Боже, во Токио што ќе се случува? Во Токио ќе поставувам мали парчиња кореографија и ќе држам како воркшоп на академија. А потоа ќе стартува мојата нова продукција за која што премиера е закажана на 7 ноември во Скопје. Значи македонска, српска, словенска продукција, каде што имаме и македонски играчи, словенски играчи и српски играчи со македонско српски кореографи и словенски. Тука значи разглобуваме темата, значи ја стартуваме во Словенија, во Македонија, потоа се враќаме во Србија. Станува збор за една представа, не, или тоа ќе биде? Значи збориме за трипл бил, секој кореограф си го се го експрес јорселф. Добро. Потоа здравје ноември, декември го земам оф, затоа што ми треба стварно време, сакам да идам негде каде што има море. И здраве за 2016 е новиот проект во Македонскиот опери балет, во Националниот балет во Тирана и Complexions Contemporary Ballet во Нью Йорк. Значи, много работи, знакаш. Кога си фриленс, мора секој да си да гледаш у адванс. Значи, не можам да гледам од денес за утре, него денес за што ќе се деша за 2016, затоа што, знаеш, ако сам не си го средиш тоа, никој друг нема ти го среди. Значи, зборувањата постојат, луѓето сакаат да работат со мене, јас сум задоволен кога имам поборување. И, еве, 14 сата си стоја на репертуар, здравије, 2016 ќе направиме нешто ново, нешто поинтересно. И продолжуваме понатаму со истото темпо. Значи, јас не играм више, можам да кажам. Лани во јуни беше последната представа, значи каде што играм на фул тајм и од тогаш веќе еве, година дене помина, каде што ми е супер да не треба да се замарам со тоа да изгледам во шеј. Па не, јас сум океан, знаеш колку кога играш, мора увек да мислиш, секој треба да мислиш леле, што иде, како иде, зашто иде. Така е, во право се. Ние те очекуваме тука со сето она што ќе биде ново од твоја страна и ќе ти се заблагодарам тука за гостувањето. Ти посакувам среќен пат за Германија, така се враќаш во Германија за неколку дена. Одлично. Благодарам, фала на поканата и се надам дека ќе се видиме наскоро. Јас се надувам, ти посакувам се најубаво да редиш успеси и понатака. А ние се префорлуваме во студио Бројдан, таму е Ненад со своите гости.